Македонија има капацитет и умствени и да речеме и ресурси тоа да го направиме, нели? Голем дел од роботските делови можеме и тука да ги произведеме, постојат и компании кои што тоа го прават. За жал некои определени компоненти мораме да ги импортираме од надвор, но генерално она што е суштина да практично умствениот потенцијал во Македонија го има. Доказ за тоа ви се и овие млади дечки кои што ја исполнија целата ова просторија и практично не изненадија со својот интерес и со својата љубов кон оваа наука. Македонија чекори напред во оваа област, имаме знаење, што е најбитно, и тоа е потенцијалот практично за напредок. Сметам дека до прва во овие години кои што следуваат, ќе одиме се понапред и понапред.